во непосредна близина имаме дел од проектот рехабилитација на улиците во нашиот град, конкретно на влезот на во прилеп од Битола, каде што активностите максимално и со една забрзана динамика овие денови ќе продолжи. Ова е само половина од тој проект, од оние улици, веќе кои што 30-40 години не беа чепнати, односно беа изложени на градежно расфрлање, сепак ние успеавме овие 12 километри да ги рехабилитираме и со истото темпо продолжуваме понатаму. Ова е само дел од сите активности и ветуваме дека со нашите идни проекти, кои што веќе со завршетокот на ова градежна сезона и почетокот на идната година, ќе ги реализираме сите замислени проекти.